нито Никола Груевски, нито ВМРО ДПМН, нито градот Скопје, нито Сдруженијето за духовно обединување на сетенци, попаденци и крушоради од Лерин не даде одговор кој ги платил и кој ги изработил петте споменици кои што ги поставува градот Скопје. Господине Никола Груевски, што значи вашиот молк? Со оглед на тоа што потекнувате од крушоради, каква е вашата улога во донацијата на анонимното сдружение на градот Скопје? Ова е извештај од билансот на состојба на Сдруженијето за духовно обединување на сетенци, попаденци и крушоради од Лерин. Од извештајот се гледа дека вкупните годишни приходи на ова сдружение за минатата година изнесуваат околу 14.000 евра. Ако имаме во предвид дека донираните споменици се сите високи по 5 метри, излиени во бронза, поставени на бетонски постаменти, логично се поставува прашањето како може едно вакво сдружение да даде ваква донација. Или, што тоа толку му тргнало во духовното обединување на ова сдружение оваа година, па може да даде донација со толкава вредност. Чисто за споредба, ако земеме во предвид дека еден од лавовите поставени на мостот Гоце Делчев со слични димензии, излиени во бронза и на ист постамент, според тарифникот на Никола Груевски, чинеле околу 1 милион и 100 илјади евра, можеме само да предпоставуваме дека пет вакви споменици би можеле да чинат пет пати повеќе. Или уште една споредба. Само хонорарот за два лава на истиот мост чинеле колку што е годишниот приход на анонимното сдружение за минатата година, односно 14.000 евра. Уште еднаш бараме да се обелодени изворот на финансирање на анонимното сдружение, вредноста на донацијата и авторите на донираните споменици. Господине Груевски, ајде да не се лажиме. До кога ќе молчите? Ова е веќе случај за Државната комисија за спречување на корупцијата и јавното обвинителство. Благодарам, ако имате прашање, повидите. Ке дадем уште некој време шанса на сите кои што ги прозиваме да дадат одговор, иако навистина помина доволно долго време. Знаете, нашата доверба, особено во Државната комисија за спречување на корупцијата и јавното обвинителство, не е разнишена, туку ја нема. Меѓутоа, сепак, да, доколку продолжи молкот, ние ќе ги поднесеме сите соодветни документи и представки.